Судската служба го радикализираше протестот преку кој бараат 78% зголемување на платите. Најавија дека од утре почнуваат со штрајк и на тој начин се придружија на нивните колеги од јавното обвинителство кои имаат идентични барања. Повторно судската служба е на улица. Пред почетокот на судската ферија, само скопските судови излеговме на двочасовен протест и побаравме 78% покачување на плата и враќање на додатоците на плата, како што тоа го добија функционерите. Денеска членовите на синдикатот на УПАС и други вработени кои не се членови од сите судови во државата се во Скопје. Според Трпе Дејановски, од 2000 вработени во судовите, 1000 се тука во Скопје и дека тоа треба да е доволна порака за надлежните. Сега, од 2000 вработени во судовите, 1000 вработени се тука во Скопје и ако тоа не е доволна порака за надлежните да го слушнат нашиот глас, не знам што ќе биде. За да биде појасно од она што го бараме и да добиеме 78%, никој од овие вработени нема да ја надмине просечната плата, туку само ќе се доближиме до неа.